Во обид да заработат некој ситен дневно политички поен, дел од партиите не бираат средства, јавноста ја замајуваат со измислени теми и проблеми, кои во најмала рака немаат никаков контакт со вистината. Значи во интерес на вистината и објективното информирање на јавноста, уште еднаш потенцираме дека вториот енергетски блок на термоелектраната Битола е во редовен годишен ремонт, процес што редовно и задолжително се спроведува во овој период од годината. А првиот енергетски блок веќе извесно време е надвор од електроенергетскиот систем, но не поради нега, ремонт или застој, туку поради поволна хидролошка состојба и потребната предност при производство на електрична енергија да им се даде на хидропотенцијалите. Во вакви периоди од годината, со целосна оптимизација на сите постојни производни капацитети, предност при производството му се дава на расположливиот и ефтин хидроенергетски потенцијал, а за сметка на тоа се вршат заштеди на јагленот како необновлив енергетски ресурс. Со оглед дека привршува периодот на зголемени дотоци, првиот енергетски блок, кој патем речиси е целосно оперативен, ќе влезе во функција согласно оперативните планови за производство на АДЛМ. Уште еднаш потенцираме дека за време на краткотрајниот застој на третиот енергетски блок не е увезен ниту 1 киловат-час електрична енергија. Електроенергетскиот систем на државата е стабилен и сите потреби од електричната енергија за потребите на тарифните потрошувачи се обезбедуваат од домашно производство. Што се однесува до отворањето на ПЈС рудникот Суводол, тоа се одвива без доцнење и според утврдената динамика и во ниеден случај не е доведено во прашање редовното снабдување со јагле на термоелектраните. Во контекст на ова, започнати се постапки за набавка на нова механизација, проект вреден 64,5 милиони евра. Дополнително ќе ги зајакнуваат производствените капацитети на рудниците во рек Битола, ќе зголемат сигурноста и независноста во работењето и значително ќе намала цената на ископан тон јаглен во наредниот период. Се вели во соопштението од рек Битола.